Господине Манчевски, добар ден. Благодарам што сте дел од Агенда 35. Чесно е да се каже дека Македонија нема подобар, попризнат светски и пореномиран режисер од вас, но последниот период некако помалку јавноста е фокусирана на вашата работа и вашите признанија, повеќе на една друга улога во која што се најдовте, а тоа е укажувач на корупција и коруптивни процеси во дадени државни институции. Како се случи сето тоа и раскажете малку за таа ваша улога? Па, мислам, тоа не е професионален ангажман, ама со оглед на тоа дека многу се бавам со тоа последнава година, испадна дека ми е и професионален ангажман да бидам укажувач. Почна пред 4 години кога Агенцијата за филм ја пријавив за незаконско работење, по суштина за корупција и за местени конкурси. Тогаш антикорупцијска на моја пријава состави, значи, го испита случајот и најде, го потврди тоа што го тврдев, значи, пронајде корупција во Агенцијата за филм. Transparency International поднесе и кривична пријава до против тогашниот директор на Агенцијата. Антикорупцијска побара тој да биде сменет. Во меѓувреме имаше нов директор и работата не само што продолжи, туку стана и полоша. Јас повторно пријавив, затоа што сметам дека е моја граѓанска должност и затоа што мислам дека секој мора да почне од својот двор. Јас не се разбирам во здравство или во енергетика или во урбанизам, ама знам што се случува во филмската дејност и знам како треба да се прават филмови и како чесно можат тие да се финансираат. За жал, еве, лани 3,5 милиони евра државата потроши на филмови, не се сними ни еден филм. Јас ги пријавив, ја пријавив луѓето во Агенцијата за филм и луѓето кои соработуваат за судирни интереси и од тогаш почна една страшна, еден обид за страшна одмазда, за да не се зборува за нивниот криминал, тие почнаа да измислуваат работи, ми поднесува кривична пријава, која е тотално неоснована, го искористија тоа за да ги блокираат моите проекти и предходниот и идниот. Значи да го блокираат Кајмак, кој е завршен пред години и пол, кој е продаден веќе во скоро 50 земји, кој играше на, не знам, 20-30 фестивали, има 10 меѓународни награди, значи завршена е дистрибуцијата, а Агенцијата не си ја исполнува својата обврска кон тој веќе завршен филм. Значи, луѓето остануваат недоисплатени. И следниот филм, за кој ние добивме на конкурсот на Агенцијата за филм во декември 22, Агенцијата одбива да подпише договор и преддоговор, иако во меѓувреме ние работиме на проектот и имаме уште три странски држави, значи копродуценти, партнери кои влегоа во филмот, со финансирање од нивните државни фондови. Значи, имаме еден абсурд кој мене не ми е нов, затоа што слично беше и со преддождот. Да имаш странска доверба во проектот што го работиш, домашната да изостанува. А домашната да изостанува, да. Ова што вие го велите околу злоупотребите не се само ваши наоди. Државниот завод за ревизија, доколку внимателно се читаат извештаите таму, ги пронаоѓа истите забелешки, повторно за злоупотреба. Но на што го споменавте, тој обид за одмазда, или би рекла таа хајка, која што организирано настана, на вистина е нешто што заслужува внимание. Во демократски држави, луѓето кои што кажуваат за корупција се заштитени од системот. Во една рака не сум многу изненаден, затоа што и предходно сум бил на црни листи, и предходно имало периоди кога не сум можел да снимам во Македонија, иако јас се обидував од тоа да не правам циркус, да не излегувам по медиуми, него да си ја работа мојата работа. Ако не можев тука да снимам, сними филм во Нью Йорк. Меѓутоа, ова е жално за целата фела, жално за државата, жално за помладите колеги кои се наоѓаат. Значи, еве, ќе ви дадам пример. Кајмак, повеќе од 50% од финансирањето на филмот е од странски извори. Затоа што Агенцијата за филм реши на тој филм да му додели колку што се доделува на дебитантски филм.
Меѓутоа влегува Данска, Холандија, Хрватска и Евроимаж. И филмот се сними, и филмот е успешен. Значи, во една рака, продукцијата се обидувам да си продолжи да не правамо тоа псеа циркус, ама циркусот се случува сакал некил. Еве и светската јавност се вклучи, значи, кај нас тоа што го пријавив го потврдија и Државниот завод за ревизија и Антикорупцијска и Transparency International, дури и самото Министерство за култура по своите наоди, кои дадоа негативно мислење за работата на Агенцијата за филм. Од светот... И не открија корупција кај вас, затоа што имаш инспекција на Министерството за култура. Во мојата фирма дојде инспекција, ја испита и не откри. Значи, тотално се провери, тотално е се транспарентно. Агенцијата за филм го изигнорира наодот на инспекцијата и кажа, не, инспекцијата најде нешто, и ако прочиташ, гледаш дека нема ништо. И го искористи за лажна кривична пријава. Се ние ким поднесеме ним кривична за лажна кривична пријава, поднесување на лажна кривична пријава, ама тоа не е нешто со што ја сакам да се бавам. Во меѓувреме стигна поддршка од Венецијанскиот филмски фестивал, од Меѓународната федерација на филмски критичари, од Сдруженијата, двете сдруженија на италијански филмски работници, од Коалицијата за заштита на укажувачи на југоисточна Европа и така натаму. Значи, ова не е кавга на Милчо со директорот. Иако така има тенденција да се представи во јавността, дека абсолютно, затоа што битка така, на суети или слично. Да, така е полесно да се дискредитира човекот. Да ги погледнеме наодите од едната страна и од другата страна, да видиме институциите што велат и на основа на тоа да донесеме заклучоци. Дури не е ни важно што се случувало претходно. Тоа што се случувало претходно е дека агенцијата е приватно дукенче на неколку, само 3-4 филмаджи Салиериевци, на кои тато со партиски врски им ја купил кариерата и они сега се нашле во ситуација да црпат еден куп државни пари, да снимат филмови кои никој не ги гледа и никаде не патуваат и поради тоа сите други да страдаат. Пак ќе кажам, ја моите филмови во крајна линија ќе ги изфинансирам, затоа што филм е за жал скап потфат, ќе ги изфинансирам со продуценти од странство. Ама што правиме со младите автори кои го чии кариери страдаат поради овој грабеж. Тоа ќе ми беше и следното прашање, каква порака е ова за младите режисери македонски, кои што работејќи во една ваква токсична средина, можат да си речат доколку на еден Манчевски може да му се случи ваква државна хајка, затоа што тоа се државни институции, што може да не очекува нам? Што не очекува нам? Како млади имиња кои што доправа треба да се градат? Па ја мислам дека таа воспитна улога, иронично кажано, е делот намерата во оваа хајка. Значи, да не сте се осмелиле вие нешто да кажете, да се побуните, зошто има луѓе кои по 8 пати конкурираат со еден исти проект и ги одбиваат. Или сите знаеме дека се плаќа рушвет до 30% од буџетот што ќе го добие човек. Да не тоа е некоја стандардизирана сума? Веќе е станата стандардизирана. Се знае една третина, значи, дека да биде за мита. И да не сте се осмелиле нешто да кажете. Затоа, во крајна линија, не сум јас единствен. Од друштвото беа избркани луѓе кои посочува на незаконско работење во самото друштво. Најдов едно интервју ваше од 2011 септември за Дојче Веле, каде што велите дека зборувате за ваши успеси, насловот на тоа интервју исто симптома, многу интересен, вие велите сакам борба против корупција на душата. Значи тоа ви го извлекла колешката како наслов, но зборувате за корупцијата во културата воопшто и велите дека политичкиот и културен естаблишмент ќе пукне од мака со вашите успеси. Зборуваме за време на еден друг политички режим, значи на друго политичко владење и раководство. Во последниот период ве обвинуваат за соработка со тој режим, дека сега наеднаш сте станале гласен, но и ве пишаните траги тврдат поинаку. На тој начин се обидуваат да го девалвираат човекот, а не постапките.
Јас стоем за сите мои постапки, за сите мои изјави, еве, спомнувате 2011-та, наназад, до 90 и некоја до било која, стоем за секоја своја изјава, стоем за секој свој филм и реклама, што сум ги правил. И мислам, се трудам да бидам не само скромен, туку да бидам и консистентен во тоа што го кажувам. Ако видам корупција, прво се обидувам не само корупција, ако видам проблем, ако видам дека лошо се работи во она ограничена дејност што ја познавам, да посочам да помогнам. Се обидувам и на други начини да помогнам. Ја де факто имам и школувано генерации филмски работници од кои се излезени од тука на разни позиции. Сега најдобро е ако проблемот, кога постои проблем, може да се реши без многу врева, без многу циркус. Ако не може, ако некој ме праша исто така, тоа можам и во интервју да го кажам, можам да... Значи, ама во секој случај, апсолутно сте во право, затоа што и тогаш посочував, и тогаш со години не можев да снимам, значи од негде 2010-та до кај 18-та година јас не можев да снимам во Македонија, тие беа условите и не ме многу ни изненадува и не е во прашање наша банда, ваша банда. Во прашање дали е банда во прашање или ние работиме по некои нормални цивилизирани стандарди, кај што ако снимиш успешен филм, ако тој филм е значен, или за, локално за културата, или меѓународно, ако е вреднуван, ако е гледан во кино, треба да го работиш следниот. А не по стандардите на наша банда, ваша банда, дали си во оваа партија, дали е татко ти портпарол на оваа партија, дали си лепал плакати или не. Значи, тоа е критериумот за кој се залагам и секој што се залагам. Квалитетот ќе исплива на површина дома или надвор, вака или онака. Но што е со ова тенденција на политичките естаблишменти и културни естаблишменти, ете и на предходната власт и на оваа сега, да ги на некаков начин напаѓаат нашите творци, нашите обштествени гордости, наместо да им помагаат? Ама апсолутно е деструктивно. Отровно е. И отровно е не само во моментот, туку тоа после се пренесува и станува начин на однесување, станува начин на размислување. Не е само во културата вака. Ова абсолютно, е на секаде обштествен феномен е како ние се однесуваме кон нашите првенци. Па мислам дека во една рака има се не знам дали е тоа така во секоја мала средина. Мислам дека не е. Ама, како и да е, во оваа мала средина има многу луѓе, не сакам да кажам сите, ама има многу луѓе кои настапуваат, постапуваат од позиција на завист и пакост. И сега, ако постапуваш од таа позиција, ти не се бориш да научиш, да купиш, да украдеш и да го воздигнеш и своето дело и себе, туку ако... доколку се чувствуваш фрустриран, сакаш да бидеш на ниво на некој кој нешто достигнува и тогаш се обидуваш него да го симнеш на твоето ниво во кочината. Да, тоа е тој феномен што го споменавме. Колку вие работите со студенти, работите со млади луѓе, малку една поширока слика да ми дадете за културата кај нас. Значи, каква е состојбата и колку сите овие негативни случувања влијаат на општата апатија? Културата треба да биде канаринецот во рудникот, кој прв го согледува тоа што се случува и зборува за тоа. Покрај тоа треба и да создава убавина која е у суштина многу важна, затоа што те оплеменува како човек. Секој човек го оплеменува убавата уметност. За жал, ќе кажам, партизирана е, тоа е... Еуфемизам. Да, тоа е еден куп проблеми собрани во едно зборче. Ама тоа значи дека ние зборуваме за идентитет, зборуваме за име, зборуваме за јазик, а таму кај што тие треба на дело да се потврдат, да се бранат, да се докажат, убаво е да твориш во тој јазик, ги сосекуваме. Значи, мислам, колку е тоа само деструктивно
во културата. Сега ќе кажеш, и вистина е тоа, дека уметникот има порив да твори и ќе твори независно што и да се случува. И така е. Нели, ти можеш во пустина да седнеш и да напишеш песна и да отсвириш песна. Ама обврска на обштеството кон себе и кон идните генерации е да ја гаи културата и да ја потикнува културата и чесно да ја потикнува. И имаме многу примери кај што дури и тоталитарни режими биле не секогаш, ама има случаи кога они биле фер кон собствената култура. Ова кај нешто се случува во моментов, не само во моментов, со години и години. Не е убаво и лошо се одразува на тоа кои сме и кои ќе бидеме. Абсолютно. Вие во моментов се занимавате, како што и сам рековте, добивте една улога на борец против корупција, гласен укажувач и така натаму. Не сакајќи, меѓутоа тоа е факт. Колку тоа ви одзема време од она што навистина треба да го работите, колку е деструктивно и од тој аспект, дека вие сега, наместо да се занимавате со тоа што не е добро умиете да го правите, треба да водите битка со ветерници или да преземете улога на некоја државна институција која што треба да се бори против корупција. Па, тоа што е интересно е што имаше неколку државни институции кои го потврдија тоа што јас го кажував. Но тоа се обично независни тела. Па дури освен Министерството за култура кој па да, ама еве и ДЗР и антикорупцијска да независни, ама они се дел од екосистемот. Меѓутоа оние кои ја имаа силата да постапат, не постапуваа. И тоа многу конкретно, многу директно одбиваат да постапуваат за да ја заштитат филмската дејност во Македонија од плечкосување и уништување на квалитетот и на критериумите. Колку ми одзема? Па ми одзема, ја до сега веќе требаше да завршам со снимање на следниот филм, кој беше, веќе спомнав, поддржан званично од Агенцијата за филм пред некои 14 месеци, за кој веќе има тристрански партнери, со нивните држави кои се влезени во филмот. Од друга страна, не знам, секој зло за добро, валјда ми дава повеќе време малце да созрее проектот, ми доаѓаат нови идеи, па влегуваат во филмот. Не знам, еве, Прашина 6 години го пакував, седмата година го снимав. Би било поубаво овој период и оваа енергија да ги потрошев на правење филм, ама не и се, тоа е. Да, како очекувате да се заврши целата оваа сага? Јас имам поднесени кривични пријави. Сме на управен суд, сме на граѓански суд. Значи, по тек си е постапката? Постапката е во тек. Не само тоа, него јас се надевам, очекувам дека и во овие структури владеачки ќе има слух, ќе има, еве, после целата таа епопеја, директорот на Агенцијата за филм беше сменет пред две недели. Сега има нов директор за филм и се надевам дека ќе имаме фер однос, дека се оно што е незаконско, како што е незаконската одлука на управниот одбор да се стопира со работката со мене, ќе биде поништена. Се надевам дека новиот управен одбор ќе го следи законот. Значи, не сакам протекција, не сакам партиски врски, него само сакам да го следат законот и се надевам дека тоа ќе се случи за после да можеме да влеземе во продукција, инаку проектот е спремен. Што се однесува до нас, ние можеме во понеделник да почнеме со снимање. Така. Овој притисок кој што се создаде, еве, има некаков тип на реакција, сменете директорот. На крај би го завршувало интервјуто со фокус повеќе кон решенија, значи кое е чарето за ваквите проблеми во културата. Колку мислите дека граѓанскиот активизам, притисокот од јавноста, самите луѓе кои што се во дадената фела, вие така кога почнавме интервјуто дека не сте, како рековте, не сум експерт за енергетика, можеби, но тука се разбирам, колку е важно во секоја област луѓето кои што се знаат работат да бидат гласни. И колку е тој граѓански активизам? Јас не гледам друг начин. Не гледам друг начин, мислам, ако сме решиле да правиме некакво демократско општество,
некакво фер општество, тоа е единствен начин секој да се зачисти во дворот. Е сега, во конкретниот случај, фелата се скри под кревет. Меѓутоа, имам надеж дека нема да биде секогаш така. Имам надеж и дека ќе има власт која ќе сака да остави традиција на фер и демократски живот зад себе, за идните генерации, не само во моментот да граба и да се изживува. Така да, не знам, јас сум и покрај се оптимист. Се сретнав со неколку луѓе, се запознав со луѓе кои не ги знаев порано во оваа последнава година, например, кои исключително... Добивте нови колеги. Абсолютно. Луѓе кои исто така го рискираат и своето живење, својата позиција, својот комфор ги рискираат за да се живее малку поубаво во принцип. Мислам, така се создава традиција, така се создава средина, се создава и се губи. Значи, ништо не е дадено. И очекувам се, надевам дека да, секако со притисок, со граѓански активизам, меѓутоа не со граѓански активисти кои се крлежи за приходи, кои ја користат формата на граѓански активизам за комотно да живеат туку луѓе кои фактички сработуваат нешто и помагаат. А ние сме една педа земја, сите си се знаеме. Мислам, ние знаеме отприлике кој што прави и кој што придонесува. И кои се киднапери на граѓанскиот активизм. Апсолутно. Меѓу другото, ви благодарам за интервјуто, ќе следиме и правната разврска, но и вашата работа. И во иднина, може би, некој следен друг режим повторно ќе ме стави на црна листа, а вие повторно ќе речете дека ќе си пукнат од мака и следните. Веројатно тоа ви е звездата, ви реков. Апсолутно. Благодарам. Фала и вам.